Радо се настане признавањето на автокефалноста на македонската црква од страна на српската. Руската православна црква го поздравува помирувањето, кое како што велат се чекало со години. Ова ќе биде тема и на наредниот состанок на Светиот Синод на РПЦ. Се радуваме заедно со нашите браќа Срби и Македонци. Овој настан го чекавме многу години. И сега дојде часот на Божјата волја. Верувам дека Светиот Синод на Руската православна црква ќе даде соодветен одговор на својот следен состанок. Одлуката на СПЦ да ја одобри автокефалност на МПЦО е историска, смета и Вселенскиот патриарх Вартоломеј, кој себе си препиша најголем дел од заслугата за помирувањето. Во изминатиот период пред нашата одлука беше започнат диалог со црквата на Скопје, но нашата одлука и олесни на црквата на Србија. Ова не исполнува со задоволство. Тоа е историски момент. Една шизма што траеше околу 6 децени по иницијатива на Вселенската патриаршија заврши. Беше отстранета и влегуваме во нов период. Високи црковни извори за Алфа уште минатата недела открија дека автокефалноста е веќе договорена работа, а за неа во тајност се преговарало подолго време. Првиот чекор беше одобрувањето на канонското единство од Вселенскиот патриарх, а потоа следеа заедничките литургии на МПЦ и СПЦ. Додека се чекаше и конечната одлука, македонската јавност беше скептична дека е можно да биде надминат 5,5-децениски спор, особено не во наша полза. Имаше изјави дека воспоставувањето канонско единство со Српската православна црква не враќа назад, наместо чекор напред. Од друга страна, објавата на Вселенскиот патриарх беше поздравена од државно-политичкиот врв. Лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски повика на трпеливост и обединување на сите православни верници околу Македонската православна црква, Охридска архиепископија, за да не се дозволи влијание на надворешни фактори. Вербата и чекањето вродија со плод, беше објавена радосната вест. Sabor naše crkve blagosmilja i odobrava, prihvata i priznaje Останува да се решат уште техничко-организацијските работи, пошто ќе следи издавањето на томосот за автокефалност, со кој МПЦО рамноправно ќе се смести во семејството на сите православни цркви. Познавачите на црковните прашања и во Македонија и во Србија не гледаат некои поголеми пречки на патот, очекуваат останатите православни цркви да го следат примерот на српската и да воспостават канонско единство со македонската црква. Sada treba da se urede ti odnosi između srpske crkve i makedonske crkve, to su od sada zasebne crkve, autokefalne, pitanje je sigurno i imovine i to bi moralo da se reši i svi drugi odnosi, dakle, jer od ovog trenutka Makedonska pravoslavna crkva delovaće samostalno, ona će i birati svog poglavara, naravno i sve ostale episkope. Македонската православна црква Охридска архиепископија се бореше за автокефалност, односно за еднаков статус со останатите православни цркви 55 години. Аманетот оставен од претходниците се исполнува од актуелниот синод, предводен од архиепископот господин Стефан.